Веќе го најавив денешниот прв гостин Благоја Грујовски, кој што е поранешен председател на Сдруженијето на естрадни уметници, моментално член на одборот. Ке разговараме на оваа тема која што ја гледате во моментов. 14.500 денари се ветените средства од владата кои што треба да ги добијат естрадните уметници. Најде прво, баш добро утро. Вака на дистанца, не ни требаат маски. Добро утро, поздрав до сите гледачи на Алфа Телевизија, поздрав до вас, за вашата екипа. Ти благодарам што одвои време да дојдеш. И убав ден на сите, им пожелувам. Убав ден, што малку сега ќе зборуваме за жал за малку посериозна тема. Обично сме промовирале, сме зборували за концерти, за забави. Ајде да започнеме. Па и тоа е дел од животот. Короната е дел од нашиот живот веќе долго време. Долго време. Кажи ми, колку беше тешко периодот што помина, а се уште трае за музичарите? Па, нема свирки, нема забави, нема приходи. За музичарите, за сите граѓани е тешко, за цел свет е ова шок. Меѓутоа, особено за музичкиот свет е многу тешко и сите оние други гранки што се врзани со музиката, нели, угостители. Да, многу ми е драго што денеска си тука заради тоа што си во потесниот круг како член на одборот на естрадни уметници. Можеш ли накратко, еве, за пет да почнам да те прашам околу паричните средства, колку самото здружение влие за помош на музичарите и на естрадните уметници? Па, за жал, нашето здружение нема такви ингеренции, ниту сила да влијае на државата да презема некакви мерки. Ова што сега се случува е резултат овие мерки, ова кризна мерка што е сега актуелна, јавниот повик за естрадните уметници да се пријават за помош, е резултат на многу бројни апели кои стигнувале гласови до нив, дури од нас, ние имавме еден апел упатено на барање од многу бројни естрадни уметници од Македонија, кои ни се јавуваа и прашуваа што може да се направи за да им се помогне. Колку ти звони телефонот периодот заради тоа што си не само член на одборот, туку и си јавно лице кој што е многу познато? Да, јавно лице, сите мене ме врзуваат во последно време за Сдруженијето, што и не ми е многу баш драго. Меѓутоа, јас сепак комуницирам со браншата, јас живеам со тие луѓе, јас често изјавувам дека тие луѓе се мои браќа и сестри, најблиски. Така е. Од кој било друг. И тоа е, за жал, немавме многу можност за да влијаеме. Она што ние сакавме и што беше барано од нас, од многу бројните уметници од цела Македонија, ние имаме братски и наши здруженија во и групации во Охрид, Битола, во Штип и други градови. Комуницираме со тие луѓе. Тие се обратија исто така, ни се придружија, не поддржуваат во тоа, во тој апел. Ние го пренесовме само гласот на луѓето кои се сега во незавидна ситуација и кои бара помош. Така е. И имаш и други, веројатно во Македонија постојат и други музички субјекти. Веројатно има и естрадни здруженија и од другите етнички заедници. Веројатно тоа придонесло владата да донесе една мерка која јас лично ја перцепирам како гест на политичка добра волја. Да се помогне на одредена група граѓани, во случајот естрадни уметници. Мислам дека е тоа релативно многу мала, незначителна финансиска ставка за една држава, преголемо внимание да се крива. Да, сакам да те прашам токму околу тоа заради тоа што еве не те прашам како музичар туку како граѓанин, но и како музичар. Колку 14.500 денари во време на коронавирус кога сите ваши приходи се минимализирани, а и од буквално од кажан има не, приходите на естрадните уметници не се минимализирани, туку се анулирани. Затоа што воопшто се целата активност на тој план е замрена. Значи, засегнати се сите. Меѓутоа, некои помалку, некои повеќе, но генерално сите претрпеа загуба. Е, сега, нашата бранша не е хомогена. Во таа бранша, дури во една музичка група, некои се вработени,
некои си имаат и плюс, некои евентуално приватен мал бизнес, и плюс се занимават со музика. Додека нивните колеги од истата група немаат ништо, се занимават се фултайм музичари. Има и така, и така, да. Затоа, јас имав илузија дека музичката бранша има идентични интереси. Да, генерално сите имам еден заеднички интерес. Работата да оди добро, да имаме поволни услови за работа, тоа да. Меѓутоа, во овој случај, оваа криза покажа дека во некои аспекти се разликуваат интересите. Затоа, кога стотици музичари побараа од нас помош, да апелираме да го пренесеме гласот до институциите, друга група рече, дигна рачна, рекоа, немојте, молчете, не е време за тоа, ќе помине короната, кризата уште трае. Тука ќе го спомнам и ние не знаеме до кога ќе трае кризата. Тука ќе го спомнам и Јордан Митев. Јордан Митев имаше таков апел на социјалните мрежи кој што ги, па дали ги нападне правилниот збор, но така ќе кажам, своите колеги заради тоа што вели, ние сме музичари, ние заработуваме повеќе од обичниот народ и треба да се откажеме од средствата, дајте да ги гледаме србите. Но дали е тоа точно заради тоа што еве татко ми е музичар и знам колку вие музичарите и пријателите негови и твои се единствен приход свадбите, свирките и концертите и сега се оставени на статус кво без никаков приход. Видете, јас секој има свој став. Значи секој може да го искаже својот став, своето мислење и секој на свој начин во право, во доменот на неговите сваќања и во доменот на неговите интереси. Јас, мојот идеал беше, мојата желба, помош да се организира на некој начин за еден поширок ешалон луѓе од естрада. Естрадата не е само она што е видливо за јавноста. Јавноста генерално, повеќето луѓе сметат дека естрада се оние луѓе што ги гледаме на телевизија. Ние мислиме поинако. Естрадата има своја база. Естрада се стотици, илјадници луѓе, музичари, пеачи, диџеи, актери, спортисти, танчери, стендап комичари, од кои се црпи персонал за овие познати ликови. Сите некогаш почнале во тој домен, во клубови, во ресторани, во локали. Затоа не можеме да го запоставиме тој, тој дел од естрадата. Значи, некој мора да се грижи за нив. А многу е битно и самите тие да се грижат. Затоа, јас апелирам до колегите музичари да се вратат, да дојдат, да пристапат во здружението, да го вратиме во живот, кој е сега со медицински зборови, кажемо, на респиратор, ставено, токму затоа што е игнорирано и заборавено од оние за кои треба да работи. Инаку, мала историја, ако имаме време да кажам за нашето здружение, постои 50 години, тоа татко ти добро го знае, го памети, формирано е од врвните имиња во македонската музика, таму профилирале сите што вределе во музиката. Првите децени од екзистирањето биле многу успешни, затоа што и во таа некогашна федерација, во која беше и Македонија, беа такви условите, беа соодветни погодни законите. Луѓето се организираа во здруженија, во агенции, во дирекции. И целиот музички живот, речи се целиот живот музички, се одвиваше преку таа, таа агенција, која беше и здруженија и агенција. Да. Имаше правна служба, администрација, сметководство, директор се. Луѓето остварува работен стаж. Тоа траеше до 90-те години, откако се осамостои Македонија. Се сменија многу околности, кои не одеа во прилог на тоа здружување музичко. Се сменија закони, многу од тие државни хотели и објекти се приватизира, околностите не одеа во прилог. Музичарите изгубија интерес да се здружуваат, контактите за работа се остваруваа веќе директно, се изгуби можноста да платјат за работен стаж и значењето на тие здруженија, не само на нашето, туку и на другите што постоја, опадна
И сега сите здруженија се живуркаат на работна екзистенција. Колку да, меѓутоа, да ние имаме визија, меѓутоа сме закочени со короната, не можеме да ги спроведеме тие планирани процедури, забранети се собери. Значи, треба се направи ново собрание, да се изберат во раководството, да се донесат нови луѓе, млади, со прогресивни идеи, со енергија, да се внесат пари во здружението, да се реновира, да се вработат луѓе, да имаме администрација и да можеме да... Колку имате слух од државата за вакво нешто, бидејќи како па... нешто... Музиката е универзален јазик, како музиката не, не е сред и уметноста. Ќе биде необходна помош и соработка со државата. Значи, ако сакаме да имаме цената и влијателна бранша во целина, да. Значи, ако сакаме да не ценат луѓето, значи, мора да бидеме организирани. Многу луѓе од браншата се плашат од зборот легализација, организација. Тој збор легализација, јас го сваќам како социјално обезбедување. Многу музичари не се социјално обезбедени. Многу. Работат без обезбедена иднина. Значи, порано, многу од нашите постари колеги имаат обезбедено години и години стаж при која страда. Сакаме да го вратиме тоа. Повторно, луѓето што со години свират, настапуваат, не можат тоа да го прават вечно до 60-70 години. Да, верувам дека е така. Ајде сега малку... моето мисле. Да, во интерес на времето да те прашам околу новите мерки. Позади камерите ми спомнаат дека постојано ти се јавуваат, колегите те прашуваат, да, ме прашуваат што треба сега да се поднесе, како да се добијат. Па не, мислам, ние немаме никаква ингеренција во апликација. Ова е чисто владина операција. Дали имаш операција? Познавања ме интересираше. Кои се барањата сега? Не, познавам, сега? Јас ги прочитав. Кои се барањата? Јас ги прочитав тие... услови што се наведени таму во тој јавен повик од владата. Во првиот текст бевме несреќно спомнати и ние како здружение, дали мислеле на нашето здружение, не знам. Во владата потоа интервениравме таму и ни кажа дека е грешно тоа од некои во некои првични текстови било спомнато, па заборавале да го извадат. Таму беше спомнато дека тие што ќе аплицираат требале да бидат членови на здружение. Тоа не е точно, ние го интервениравме и тоа е избришано. Сега се аплицира директно во влада без никакви други дополнителни документи. А кои услови се потребни за да се исполнат? Па ете ги прочитавме таму, да станува збор за естрадни уметници кои во последниве години биле активни, да не се никада вработени, да немаат никаков приход, ниту да добиле помош од државата. Тоа е јасно напишано во тој јавен повик кој е јавно достапен. Да. И нема други услови. Постојат само два формулари кои треба луѓето да ги пополнат, да ги симнат од интернет, да ги пополнат и да ги пратат во владата, не знам каде таму, која адреса. Се зборува дека во жирито кој што ќе одлучува ете кој е естраден уметник на вистина, ќе има и од самата ваша фела. Тоа треба... Имате ли имаш ли некаква информација кој не, би бил немам, или немам, не? Немам информација, веројатно владината комисија ќе побара некои еминентни имиња, веројатно тие ќе се побарат или можеби ќе не прашаат нас да препорачаме. Меѓутоа сега за сега ние немаме таква информација. Таа ќе биде владина комисија пред се, а веројатно тие што ќе ги поканат естрадни уметници ќе бидат тука за да може да проценат кои да може да верифицираат само дека тој што аплицирал е навистина естраден уметник. Во владата не знаат кој е кој. Да, има и многу и тоа треба се процени. Да, тоа е тоа. Инаку, одлуките ги донесува владината комисија. Да, верувам дека така. Што ние знаеме. Гледаме веќе фотографии во Србија, целиот Балкан, ситуацијата се средува, се нормализира, освен во Македонија. Во Србија веќе видовме полни сали, ете и дури спортски надпревари со над 20.000 гледачи. Во Македонија имаш ли некакви информации? Еве, многу се уште прашуваат луѓе кога ќе почнеме да работиме. Па и јас се прашувам. И ти се прашуваш нормално. Јас имам дилеми и не ми е јасно една работа како може. Еве, избори следуваат. Па како може да некои собери да се дозволени, а некои други собери да не се дозволени? Како може на пазар да циркулираат стотици илјадници луѓе и во фабриките,
А да немаше да, например, едно, едно сдружение да направи собрание. Да. Това не ми е ясно. Или како не може да работи еден ресторан со музика? Или да се направи свадба? Па на пазарот илјадници трансакции има со, допири. Со пари, допири на производи. А они ја слушнав некоја глупост дека бидер мајерот на невеста да ќе се дезинфицирал. Па тоа се, јас мислам, такви, но, таков нонсенс немам. Немам коментар. Има ли предложено некакви мерки во какво што би се... Еве, теретаните, например, фитнес центрите предложија, нели, дезинфицирање, растојање. Има ли некакво од музичарите за да може... Ама ние да не можеме да предложиме. Ние не сме надлежни да предлагаме такви мерки. Такви мерки може да предложат тие што се компетентни и надлежни институции. Тие од јавното здравје, од таа комисија, не знам. Добро, не ве, кризниот штаб. Теретаните, бодибилдинг федерацијата се здружија и предложија, вие како здружение нестрадни уметници, дали може би можеле да се сплотите за да можете да побарате некакви си мерки за кои што ќе може, со кои што ќе можете да работите? Па мерки, јас пак ќе кажам, ние многу пати е апелирано тоа до владата и јавно вака. Меѓутоа такви мерки може да донесе само надлежна институција, компетентна институција. Не можат музичарите да кажат како да се организира тоа. Да. Значи, има кој тоа да го каже. Нас не е битно на нашата бранша да може да се овозможат услови да се работи. Тоа треба да го обезбедат надлежните институции. Музичарите да им се овозможи да работат. Така, тоа, да се надеваме дека тоа ќе се случи при тоа заради тоа што избори следуваат, каде што ќе има премногу луѓе. Баш да те прашам на приватен план, да не биде да. Денеска се на сериозно ја затеравме темата. Да. Како го помина периодов? Дали беше инспириран нешто ново да направиш? Па, периодов беше многу неинспиративен. Меѓутоа, ете, ние комуницираме со колегите, разменуваме идеи. Дури имавме некои настапи во живо. Да, концерти. Преку интернет. Следев, па не баш концерти, меѓутоа некои настапи. Концерт не е можно да се направи вистински концерт. Концертни мисли, така ги нарекува, концерти во да. Живо. Ајде, така лайф настапи. Лайф. И... Па ете, во соработка со Јане Рафаиловски, мојот колега и соработник, подготуваме две нови песни. Едната веќе се работи во студио, другата ќе биде наредни веденови и така. Тоа е она што сега го правиме, чекаме и се надеваме дека ќе се отворат можностите за работа. Доколку не заврши оваа криза, ќе биде оваа година многу погубна за сите нас како бранша.